Gjoko Dičoski i Guce Đukleski su zajednička sorabotka, tije periodov go podgotvuva novoto CD od Gjoko. Neudomna, Naum Đukleski ja promoviraše svojata autobiografska pisna Mojata harmonika, koja što ja izveduva negoviot kolega Gjoko. Охридскиот хармоникаш Наум Ѓуклески постојано твори и создава своја музика веќе долги години. При тоа бележи бројни музички соработки со голем дел музички имиња од нашата естрада. Во периодов, Наум го промовираше своето ново музичко дело кое представува негово автобиографско, а е наречено Мојата хармоника. Ти работам постојано, значи работиме со мојата свикла на ора, сега последно работев на нова песна. Може ќе види за Охридски трубадури, ќе видим уште нема звучен. Новата автобиографска песна за Наум ја изведува неговиот близок колега и музички соработник Гјоко Дичовски, кој е презадоволен од финалниот производ. Како што рече колегата Мирко, работиме нонстоп надвор од Македонија. Секако македонската песна е најубава. Значи тоа охридската, морам да кажам што ние потекнуваме до овој крај. Иначе да, имам снимам јас неколку песни со професор Гоце Ѓуклески, сега во теке на поведок ново CD, ова исто Момче Ѓуклески е така да све е во ред, све е позитивно. Неодамна Ѓоко Наум и Мирко се најдоа во реализацијата на најновото музичко дело од маестралниот хармоникаш Гоце Ѓуклески, Трешно Бероро, кое представува една исклучително хармонична мелодија.